Врнежите од дожд предизвикаа проблеми и за жителите на ромската населба во горниот дел на Тетово. Тие стравуваат од ерозија, бидејќи земјиштето се рони. Бараат да се направи потпорен ѕид со кој ќе се спречи лизгање на земјиштето. Ми овде живееме со страв. Спиеме со страв, устанеме со страв. Децата нема никај да играт, ни само внатре седат. Бевме ко општина, бевме таму кај надлежните, беше камера, беше се од општина. Овде се направиле куќата, а овај зид утре денес, утре денес, нема го и нигде. Вчера се били од општина, само на увид и чекајте, кажуваат. Како комшијата што тој кажува и кај мене исто. Зидот тоа, куќата може исто да иде. Исто ризично, може да биде и уште поблиску од тоа што е. Може да падне и тоа. И плюс зидот за нигде, значи и земјата иде надоле. Па може и на спиење човек, не дај Боже, и да паѓа со све. Проблемот не е нов. Во февруари 2018 година, по неколку дневни врнежи од дожд, на истото место се урна потпорен ѕид врз куќа.